Добро вечер. Недела 22 часот, време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум Васко Јефтов, почитувани гледачи. Вие сте на вистинското место. Едно ексклузивно интервју, Александар Диневски, поранешен вработен во Државна безбедност на Република Македонија, еден од осумината или луѓето кои трешат да направат револуција или како што сами одвели востание по Министерството за внатрешни работи во Република Македонија, заедно со Павле Трајанов и со Слободан Богоевски фронтмени на целиот тој процес. На почетокот на неговата кариера кандидат да биде асистент на Тошо Шкартов, помеѓу него и помеѓу Зоран Верушевски, е одбран Зоран Верушевски и се останато тоа е историја. Апсен во аферата Шпион, како идолог на одредена група која требаше да направи државен удар во Република Македонија, вади дел од аферите за Никола Гориевски, вади дел од аферите за Сашо Мјалков, поминува низ премрежја и големи перипети во неговиот живот и можеби ја нема општествената сатисфакција улога која е требало историјата да му ја дади. Едно ексклузивно интервју со мноштво на ексклузивни информации ќе биде поделено на два дела. Вечерва 60 минути и вторите 63-64 минути во четвртокот во 22 часот. Останете со нас, погледнете ги 60 минути, сигурно нема да зажалите. Добро вечер, Александар Диневски, Маркс. Зошто Маркс? Па, тоа е спомен од Факултетот за безбедност. Тој прекар го добив тогаш. Веројатно заради тие мои успешни години, да речем, испити, и колегите, студенти ми го надајнаа тој прекар Маркс. Имаше една моја, да речем, способност, бидејќи научив како треба добро да се положи испитот, дека е курентно или позитивно, ако цитираш некој од мислителите на марксизмот или Маркс. И вие Маркс. И така го си го заслужив пред овој. И секој ВМРовец е или Маркс, или го сака Путин. А се ВМРовци, нели, се бореле против комунизмот? Еве, вие сте ВМРо, нели? Вие бевте дел на структурите. Дел на структурите на ВМРо. Не ова ВМРо на Никола Гориевски, тоа ве апсеше, туку на друго на ВМРо. А најголем дел од симпатизерите сега на ВМРо се про Путин, про Русија. Како да го сватиме тој еден конфликт? Би требало ВМРО да биде прозападно ориентиран, бидејќи биле санкционирани од комунизмот. Како тоа да го разбереме? Не знам да баш дали е така, дека одредени слоеви на ВМРО факт е дека се за Путин, се уште постои тој панславјански сентимент кај делот населението, кај делот граѓаните на Македонија. И иако се работи за една тотална неинформираност, неедуцираност, необученост и непознавање на историјата. Кога тие биа знаеле историјата на Македонија и улогата на Русија во сите овие премрежија, во сите овие настани кои се битни за македонската држава, за македонската нација, за македонскиот народ, сигурно би имале многу поинакво мислење. Постои една повеќе тоа може би последица или резултат на одредени болни прашања, одредени болни теми кои ни се случија во блиското или подалечно минато и некаква искрена надеж дека евентуално со еден таков моќен сојузник Македонија тие проблеми би ги немала или во иднина би имала по-просперитетна иднина. И тоа реалноста е поинаква и не сум баш убеден дека целата таа структура на ВМРО сега стои зад дека ја подржува политиката на Путин. Само се одредени сегменти. Ова како вовет во интервјуто, Александар Диневски е дел од осумината. Точно. Кој требаше да направат востание. Вие тако го дефинирате. Востание во рамки на Министерството за внатрешни работи. Или полицијата македонска. Меѓутоа, пред да дојме таму. Вие сте генерација 58, 59, 57 59. Значи, тука сте некаде со Зоран Верушевски. Точно. Има една информација која би сакал тука со вас да ја проверам. Тошо Шкартов е еден од синонимите на тајните служби на македонското разузнавање, кој се карактеризира по два блока, по две прашања. Едниот е албански иредентизам и второто е бугарски врховизам. И во рамки на југославенските сојузни служби, македонската беше специализирана за тие две прашања. Постои информација дека помеѓу вас и Зоран Верушевски се одлучува кој ќе биде асистент на Тошо Шкартов на Факултет за безбедност. На крај го одбира Зоран Верушевски и прави кариера Зоран Верушевски. Дали е точна таа информација? Делумно е точно. Тошо Шкартов не беше и на 20-та професор
Зоран Берушевски е студент на првата генерација, јас сум студент на втората генерација. Исто така одличен студент како и јас и таа понуда за асистент ни беше на двајцата, не беше само на Зоран Берушевски. Прво на Зоран, па после на мене, бидејќи јас бев генерација после тоа. Зоран ја прифати, јас не ја прифатив. Иначе, Шкартов точно е тоа дека беше еден од најписмените и најпрофесионалните припадници на таа тајна полиција, на службата за државна безбедност, кој што, чија што надлежност беше емиграцијата, воопшто целата емиграција. Македонската. Врвен познавач беше, специјално нормално беше македонската, но ја познаваше и другата емиграција, и хрватската, и српската, и албанската. И човек кој што беше на еден работеше на еден невообичаен начин. Но тоа што подоцна касно да дишам на работа. И дуго доби епитетот на првиот жив компјутер во МВР, бидејќи ја познаваше биографијата на огромен број лица во земјата и во странство. И првиот човек кој што од кого научивме многу по поглед на аналитиката, како треба се пристапи, прилог човек кој што ги користеше тие отворени извори на информирање. Односно, тој не научи како да читаме. Звучи малце чудно, но... Денески, вела дека Тошо Шкартов, сите играчи, пријатели, кумови на Тошо Шкартов стигнаа до одредени функции, Томисла Симовски, Джо Петревски, пријател беше чичкото на Трајче Мукетов, а потоа линија Трајче Мукетов станал генерален директор на Алколи 1985 година, врвот на мокта на Тошо Шкартов. Значи, како велат сите кумови пријатели на Шкартов, стана министри. Тоа Джо Петревски го кажа, освен вика јас, што не станав министр за внатрешни работи, сите стана министри за внатрешни или министри за правда. Па и Владо Камбовски, ако не се лажам, беше близок до Тодор Шкартов. И има една информација, би сакал тука со вас да ја проверам. Крајот на 80-тот, почетокот на 90-тите години, тогаш младите Зоран Верушевски и Любомир Фрчковски се пратени два пати по 6 месеци на обука во Белград. Сојузни служби велат спиеле у хотел Југославија. Може би е точна, може би не е точна таа информација. Не знам за таа информација искрено и не знам зашто Фрчковски би бил пратен таму. Тој беше асистент на... Како дел на политичката интелигенција, а Берушевски како дел на полицијските или државно-безбедностните структури? Можно е, можно е. Меѓутоа, ние во тој период тоа беа вообичаени средби. Ми бевме една држава и голем дел од настани беа одржувани во Белград. Значи, тие советувања и на одредени теми, тематски советувања. И предходно што го покренав за прашањето, значи не постои ривалитет меѓу мене и Верушевски. Верушевски прифати да биде асистент и јас не прифати и се останав во службите. Не продолжи со научна работа и секој одеше по свој пат. Ние... Кога доаѓа Верушевски во службата? Во службата доаѓа 97 година, кога е... Избран за шеф на... Шеф на Државна безбедност. Тука останува една година. После Добри Величковски? После, да, точно. После Добри Величковски. Повторно се враќа 2003 година. 2003 или 2003? Да, втора, трета година. Има еден период, 2001, кога е широката влада, да. И во тој период исто Зоран Верушевски е шеф на ДБК. Во дел на широката влада, значи тоа е една информација, меѓутоа се ја вади аферата големото уво, па се прави широката влада во време на војната, па доаѓа Зоран Верушевски. Мислам дека во време на војната шеф на Државна безбедност не беше Верушевски. Верушевски доаѓа после победата на СДС на изборите 2002 година. Знам добро затоа што Верушевски тогаш ми понуди да му видам негов советник. Значи се враќа, да. Се затвара, се да. Затвара кругот. Не, нема никош не сме биле ние некакви лични пријатели блиски, но Денески ја зема тој вашата кариера? Не, апсолутно. Зашто многу ме насметат, многу ме набара да ве поканам. После интервјуто на Слободан Богоевски, после интервјуто на Павле Крајанов, бара викне тога Александар Деневски, и имаше многу прашање, прашате го дали кариерата ќе му беше поинаква која прифатеше понудата на Тодор Шкатров и ќе беше новиот Зоран Верушевски. Други па велат дека ве психолошки, како профил на човек, не сте можеле да имате таа улога на Зоран Верушевски, пошто сте тотално различни. Секако дека секој човек си има своја размисла, своја идеја, своја кариера
И меѓутоа не мислам дека е така како што тврдат соговорниците. Не постоело никогаш ривалитет. Доказ за тоа е тоа што ви кажав. 2003 година лично Зоран Берушевски ме повикува во кабинет. Јас се наоѓам, се вратив тогаш со судска пресуда, се наоѓам во службата. На некое место тамо споредно, не е битно. Главен инспектор по разузнавачки служби. И ме повика и ми понуди да бидам негов советник во како шеф на УБК. Јас го одбив со образложение дека сепак јас им носам етикета на ВМРовец, тој е јасно деклариран СДС и би било непријатно и за мене и за него. Неговите зборови беа, јас лично те барам, бидејќи се те знам. И требаш, буквално така рече. Сепак го одбив и се заминав 2003 година од службата. Денески, вие сте дел на осумината. Точно. Кој треба да ја направи таа револуција или востање во министр? Револуција. Буквално револуција. Министерството за внатрешни. За внатрешни. Во тогаш е на РСВР. Да, таму е значи Слободан Богоевски, таму е Павле Трено. Со кого сте вие поблизо во тој временски период? Вие сте во Државна безбедност, или во, да не кажуваме сега СДБ, значи Државна безбедност ја дефини. Со кого сте вие тогаш најблизок? Најблизок сум со Слободан Богоевски. Од самиот почеток кога се вработив, значи после оној 6 месеци пробен период кога шеташ по сите канцелари, по сите линии, да запознаеш структурата на четврти сектор, сум работен во аналитика, че тоа е четврти сектор. Четврти сектор во рамки на Државна безбедност. На Државна безбедност и првото решение го добивам во аналитика и во иста канцеларија со Слободан Богоевски со уште еден човек. И тука почнува нашето пријателство, имате... и кое, освен професионално, станува и лично, и траја се до 92 година. Слободан Богоевски. Така. Лично... Преку Слободан Богоевски ги запознавам. Павле Трајанов, познавам неговите пријатели и така се шири еден круг. Богоевски ви е кум? Да, втор кум. Да. И тоа трае до 92 година? До 92 година, кога избија аферите Дувло и Сина Птица, прислушкувањето, затоа за вината за нивното обнародување е моја. Преслушувањето на штабот на ВМРДПМНЕН. Она стара, жолта зграда, кај што сега е изградена ова голема... Жолтата зграда. Жолтата зграда, кај што е изградена голема, велелепна, да, бела фрака. Има една информација, дел од луѓето кои се анти-УДБА, а всушно се соработници на УДБА, може би под псевдоним студент, ја раскажува таа приказна дека таа жолта зграда од... полицијата од Министерството за внатрешни работи е ме дадена на располагање на ВМРДПМН кој треба да ја формират политичката партија. И тоа го користат како крунски доказ за да докажат дека всушност ВМРДПМН е формирана од страна на македонските служби. Тие тези се одамна присутни. Добро, имало луѓе кои што биле соработници на службата, имало активни припадници како мене кои што влегле во ВМРДПМН. Една огромна партија влегува разни структури, имаше и југословенски структури кои што паралелно со Гоце Делчев викаа да живее другарот Титов. Имаше просрпски, промилошевички струи, пробугарски, секак. Практично во тој период ВМРДПМН е беше едно огромно движење. Таа зграда, јас кога се пристапив кон ВМР, веќе беше во функција, значи се држеа два спрата, за да после на моја иницијатива ја добивме целата зграда, ја проширивме. Тоа беше тие, ако се сеќаваш, самоуправни интересни заедници. СИЗ-ови, кои што се распадна, а нема правен наследник. И заслугата за таа зграда му припадјала на Томислав Стефковски, кој што работел таму. Томислав Стефковски, што беше пратеник. Да, Цефка, и тој му ја дал таа зграда. Иначе, предходно имале седиште во ГТЦ, во градски трговски центар, закупено некоја таму, во тие старите згради на ГТЦ. Прво седиште нели беше на Горноврановска, 122, да, кај Змејковски, па во ГТЦ и на крај во оваа зграда, каде што станава сега, нели, сега веќе нај... Велелепна, најголемата зграда. Христо Татарчев, нели, да, площадот и така на тоа, да, и така на тоа. Што е суштината на осумината? Што вие де факто сакавте да рушите? Тоа е една доста хетерогена структура. Тама е Стојан Чамински, беше, мислам, на времето... Стојан не е, ова е Јово Чамински. Јово. Значи, тие се родмин, родмини, така. И тоа друг човек е, не е Стојан. Стамој Богев, Слободан Богоевски, Павле Трајанов, значи, Беджет Беджети. Тоа беше еден изнуден или неминовен процес на револуција во Македонија. Што подразбирате револуција?
Па суштината беше апсурди со постоечкото, односно рушење на постоечкиот систем. Преземите власта? Базиран, не. Тоа најмалку беше. Да беше, може и по-добро, ке беше да е така. Може ли делна структура у МВР, дали постојат оперативни можности да ја преземи власта? Можеше тоа. Така можеше да се направи? Не можеше, затоа што ние бевме дел од Југославија. Тука беше јена. Која е структура воена ќе формираш ти во полиција, што би ја презела власта во една република и би прогласила, да речеме, независност или... Немаше таква сила. Добро, крајната цел... Крајната цел беше рушење на... Комунизма? На еден абсолутистички систем, воспоставен од Лазо Колишевски преку неговата контрола на и на партијата, и на полицијата, и на тајна, посебно на тајната полиција. Целата идеја почна од мене и од Слободан, да видиме реални тука. Вие сте и Слободан? Да. И Павле. Значи, тоа е тројката? Тоа е тројката која што од почеток знае која е целта. Ние долго време таа цел, главната цел ја покривавме, дури меѓу нас во шифри го зборавме, мечката од Пештера. Де ни беше главната цел. Мечката беше за тој израз се криеше Лазар Колишевски. Токму таа... Што значи мечката од Пештера? Да извадите мечката од Пештера? Така. Позоцна, мечката од Пештера беше во бомбите од една колешка, нели? Да. Така да стана синоним мечката на нешто друго. Така. Денески, вие бевте во иста канцеларија со Богоевски. Во иста канцеларија. И благодарение на тоа... Вела дека сите клучни досија. Да. Ги има Богоевски. Точно. Не истина да го прашам, ќе го прашам следно. Сега не знам дали ги има, но во тој период да најсензитивните досија што ги водеше службата за државна безбедност се наоѓа кај него. Кои се тие досија? Беа, прво беше Плави 9. Тоа беше досието кое што беше формирано по директна наредба на Лазар Колишевски и во кое беа опфатени Крсте Црвенковски со псевдоним Врховен, например, Терацева на второ место со псевдоним Чинја, Кјамуран Тахир со псевдоним Центар, тука беа Славко Милосавлевски, Томислав Чокревски со псевдоним Интелик, Георги Марјанович подосна беше додаден со псевдоним Нобел, Милан Нетков, Димитар Мирчев и Димитар Димитров. Беше и Димитар Димитров? Да, со псевдоним Либеро. Значи Димитар Димитров има Либеро? Да. Тоа беше псевдонимот под кој беше воден во тоа досие Плави 9. Значи тоа е едно од клучите, значи нив ги има Богој. Сите беа вставени на престушкување, сите материјали се Слевака и Слободан. Слободан со тек на време ме запознал со тоа досие и бидејќи работевме ние на дворешно информирање, односно на информирање на општествено-политичкото раководство, како што се викаше, подготовка на тие специјални информации и со тек на време заклучивме дека ова не може да се толерира. Сите информации, специјални информации беа на прво место на листата на корисници беше Лазар Колишевски. Добро. Ке снимам. И едно, уште едно досие кое што многу влијаеше врз нашите врз на промена на нашите оценки за службата за сето тоа. Беше досието Јуда. Тоа сада, што е досието Јуда? Значи, досие... пробувам со Павле Теранов, пробавме тоа да го отвориме, меѓутоа веројатно Павле беше во јавна безбедност, да, и немаше допир. Помалку го знае, не знам колку го знае, меѓутоа тоа беше едно од најосетливите досија, кое што создаваше за службата големи главоболки, бидејќи се однесуваше директно на Лазар Колишевски. Досието беше водено против анонимно лице, непознато лице, кое што во изминатите 20 години, значи од 70-те години некаде, имаше упатено огромен број на анонимни писма, сите пишувани во ракопис, до Лазар Колишевски, до одредени органи, до институции, во кои најжестоко го напаѓаше Лазар Колишевски. Тие писма, онда со страна беа анализирани, службата направи огромен број на истражувања, на испитување, така натаму, за жал не можеше да го открие или за среќа. Во тие писанија беше интересно што во тој профил кој што беше формиран, дека се работи за исклучително интелигентна личност, дека се работи за човек кој што изворено е познал историјата, дека се работи за човек кој што е патриот, според денешните мерила или според било кој мерила, и дека изворено е познава
го познава Лазар Колишевски. Од тие досија, од тие писма, ние дознавме работи кои што не сме ги знаеле порано. За прв пат слушнавме, например, за судбината на Пандер, Чесновска, на Лена Стојчевска, то се партизанки кои што беа ликвидирани. За прв пат дознавме за молбата на Лазар Колишевски до бугарскиот цар Борис, со која бара милост. Дознавме за стрелањето на 53-та Велешани, за убиството на петмината студенти од Струмица и така натаму, и за Скопскиот партизански одред. Одред кој што се до 67 година воопшто не се спомнуваше во македонската историја, како да го немаш. Се по налог на Лазар Колишевски, а причината беше банална или од денеш разбег банална, затоа што тој одред беше формиран без знаење на Лазар Колишевски, и второ, затоа што првите вооружени акции беа изведени уште во август 41 година, значи пред неговото доаѓање во Македонија, и така да попаѓаше на приказна дека Лазо го организирал во станијето во Македонија. Имаше, човекот беше така малце и духовит, многу писма му почнуваа со реченицата Лазо, Лазаре, Козаре, алудирајќи на козите, на козите што ги поништи во Македонија. И дознавте кој е човекот? Дознавме. Дознавме дури 91 година. Како дознавате? Проблемот беше што... Значи, од кога почува... Дури крвна група му знаевме. Како му знаевте крвна група? Па, преку марките што ги лепел на... Преку пошта ги праќаше писмата. Преку пошта? Дури еднаш упати едно писмо до Централниот комитет на СК на Југославија. И на најдоле напиша гневни македонски комунисти и ги подпиша сите. И ту Пурковски, знам, беше и сите, што беа во тој период. И наведен неколку, имаше наведено повеќе точки во кои што Македонија беа од интерес на Македонија за егејско прашање, македонски, малци, стово, соседните земји, така натаму. Стане Доланс беше председател, мислам, и дал на секретарката налог да го тоа писмо дистрибуира на сите централни комитети во Југославија на Шеста републики, закажува морен на седница на ЦК СКЈ, дека македонските комунисти нешто се бунат. Кога стигнало во Македонија, им текна нашите, дека е подметнување, па се јавија, па го публикува. Колку години ги пишете анонимни писма? 20 години. 20 години. До нас стигна, не знам, дали околу стотина, меѓутоа, предпоставам дека бројот бил поголем, бидејќи голем дел од писмата стигнуваа лично до Лазо, а после известен период Лазо ги праќаше до нас да ги анализираме. И ние дававме... Сите наводи во тие писма беа проверувани од службата и сите се покажаа точно, бидејќи имаше и одредени актуелни настани. И по тоа знаевме дека човекот живее негде на водно, дека е врвен интелектуалец, дури така имавме заклучок дека веројатно е кратковиден, бидејќи ракописот, како што течеше писмото, му се смалуваа буквите. Нека има... Нека кратковиден, крвна група му беше определена, се знаевме, меѓутоа идентитетот никако не можеше да биде откриен. Проблемот беше едноставен. Човекот беше обоено лице. Јас, според тогашната поделба на надлежностите меѓу цивилната служба Државна безбедност и воената служба КОС, ние не можевме да ги обработуваме воените лица или граѓанските лица на служба воена, тие беа предметна работа на КОС. Кога ние раскинавме со КОС, 1991 година, тој е радикален пресврт, премолчен, но радикален пресврт, поготово 1991 година со изборот на Павле и Слободан на функција во МВР со Мјалков, и тогаш веќе и воените лица станава наш предмет на интерес. Тогаш ги добивате архивите? Тогаш почнавме да ги обработуваме и воените лица. И така го факете? И така го откривме. Кој, како се работи за Кузман Смилевски, името му е, од Тресонче, иначе контрадмирал од во пензија. Од Тресонче? Од Тресонче. Контрадмирал? Контрадмирал, тоа е еквивалент, мислам, на генерал полковник. Генерал полковник, и според некои индикатори, тој бил човекот што требало да дојде на чело на поморската област, онаа Да, морнарица, Југославска. Морнарица на целата поморска област. Шестата она армија, како се беше. Значи, заменик да му биде на, или да дојде на местото на Бранко? Он да биде на местото на Бранко Мамула. Почина са пред некој месец на Бранко Мамула. И бил предвреме пензиониран и знаеше доста работи. Динески, од Тресонче? Да,
да биде контрадмирал. Да, биде сад... тоа стварно беше изненадување. Да, и да е генерал полковник некако личија, ма контрадмирал. Тоа е како, беше, како некој кој не зна да го глуми Майкл Джексон. Витор Сервотел за способен човек, исклучително интелигентен, значи, имаш... ма и книги објавено некои така. Од каде му беа информацијата за Лазар Кулишевски? Па, веројатно, беше во друштво како пензионер живел на водно, тоа то, го сме го погодили. Значи, беше во контакт со голем број на лица, кои што не го беа сите наклонети на Лазар. Не може да сите толерира та негова диктатура што ја... Огумина вела дека тоа е всушност инспирацијата. Осумината да почнат еден процес на востање или револуција. Против страхов владата или владењето на Лазар Кулишевски. Знаете, свином сам, морам да ја прашам, нели да ја прошириме приказата. Павле Трајанов тоа не сакаше да го отвара, бидејќи во еден период беше во коалиција со социалистичката партија на Љубиса Фивонодзинго. Слободан Богоевски отиде разговорот во еден сосема друг правец, меѓутоа луѓето кои беа најблиски на Лазар Кулишевски тогаш кога беа на власт беа Григорие Говоски. Долго години беше прв човек на Тетекс од Тетово. Беше Тито Беличанец, вице-премиер. Сите беа, сите до еден беа. Љубисав Фивонодзинго, после те има македонска полиса или како сека некој бизнис релација кај ТЕЦ банка има и така натаму. Значи таа структура на Лазар Кулишевски, дури Љубисав Фивонодзинго кажуваше како му однел телевизор во боја на Лазар Кулишевски, бидејќи тој бил аскет и гледал на некој мал телевизор. Да, да. Таа структура продолжи да постои, да функционира и во... Апсолутно. Продолжи и до денес функционира, затоа што предлабоки се корените, долго време имаше Лазар Кулишевски, беше еден долг период на власт, освен онај краткотраен период, од падот на Ранковиќ, 67-ма до 74-та, односно до таа пресметка со македонските либерали, која се под наводници, бидејќи го искористи тој период на обшта пресметка во Југославија со либерализмот и анархолиберализмот, тоа беше мас покретот во Хрватска, и Лазо се пресмета со неговите политички противници овде. Прво, тука беа Крсте Црвенковски, Вера Ацева и другите, и стана абсолютен господар на судбината во Македонија. Главен кадровик и сите конци ги влече што Лазо. Например, гледате, во таа социалистичка партија, беше и Дзинго. Беше да се не можеше Хари Костов. Командир не можеше во Љубојно да се постави без замен на Лазо Кулишевски. Хари Костов, например, беше кадар на социалистичката партија. Заменик министр за финанси, заменик министр за надворешни работи. Љубе Трпевски беше гувернер. Сите беа. Киро Поповски. Много редко да промашуваше. Киро Поповски беше предходник на Љубисав Фивонодзинго, или во таа социалистичка партија. Внук му е Роберт Поповски, кој беше министер за информација или за отчетност во владата на Зоран Заев. Значи, една структура која и ден денес Петар Поповски, или дел на таа фамилија со Киро Поповски. Тоа се фамилии кои и денес се битни гледателни. Перо Гоше вели дека дел на тие структури го рушеле него преку македонската телевизија, се обиделен или како прв човек на сојузна комунистина Петар Македонија да биде слушен. И не владееш. Јас тоа му го кажав на тој разговор и меѓутоа мислам дека не ме разбрали. Веднаш после изборот, пред парламентарните избори 90-та година, и баш го прашав дали овие луѓе кои што ги кандидираш се твои луѓе. Сите викал све не еден. Испадна на крај дека само еден бил него. Тој е дрестен пратеникот, кога напуштен или само, он му се придружи, никој друг. Кире Гешаковски или кој беше? Не, Гоце Андоновски. Гоце Андоновски. Да, само еден му се приклучи. Од тие сите, освен еден, испадна само еден. Освен овие клучни досија Плави 9, таму има досија за грчкиот конзулат. Не, Емануел Маленис. Емануел Маленис, така, тука беше досијето негово, да. Клучен играч. Почина Кондамина пред 2-3 недели. Гледате, еден од клучните играчи кој е во тој однос Македонија-Грција, македонско-грчките односи, починува Димитриос Кондамина, и македонските медиуми тоа воопшто не го третират, а една од клучните фигури која учи... Немаме ние традиција на следење на тие настани. Зошто? Не знам што е причината, како немаме и она истражувачко новинарство за да истражи тие историски настани. Па не државата. Многумина, например, појма нема за случајот 8 теми. Не, или... Да, сега ке прашат. Не го кажувам тоа ради мене, но
Цела Југославија се потреси, бивме на наслови страни. Секе ме прашат половина, сега кога има војна Украина, Русија, шо ти текна ти тамо да праеш некои теми? А ови се клучни теми, бидејќи ние всушност треба да покажеме дека некоја длабока држава успела да преживе. 30 и нешто години. Вие прв пат беа поразени со нас. Прв пат доживеа тежок пораз, но ние не успеавме во тој момент да истуркаме работа. Вие внатре им правите пуч. Можеме ли пре да дојме до тоа? Што е аферата со Емануел Малилис? Манули работи во грчкиот конзулат? Емануел Малилис потекло од Бабчор. Македонец се тој? Од Бабчор, значи. Македонец, дал македонско потекло, беше извонредна комуникативна личност и беше нормално, беше заведен во обработка. Од службата? Од службата. Целото досие беше кај Слободан Боговески. И со псевдоним Маноли беше. Беше во оперативна обработка и имаше статус на резидент. Резидент е лице кое што ја држи целата соработничка мрежа. Грчката тука, неговите соработници, агенти ги имаше и во Белград, ги имаше и во Загреб. И службата одлучи да се пресече неговата активност, заедно со уште неколку службеници од грчкиот консулат, мислам уште 20 или 30. И тогаш и уште неколку наши граѓани. Се направи план, се направи тоа беше тоа значи дека беше потврдена неговата, односно документирана. Комплетно беше покриен и документиран. И нормално бидејќи се работеше за едно сензитивно прашање, упативме писмо до информација до сојузен секретаријат за внатрешни работи дека ние како служба планираме да го апсиме. Оттаму добивме негативен одговор, дека тоа ќе ги наруши односите меѓу Југославија и Грција. Не дозволи. Луѓето беа страшно разочарани. Еден месец после тоа, Стане Доланс, мислам, во својство на министер за надворешни работи, отиде во Грција и веднаш после тоа Емануел Малилис беше повлечен тука и упатен во дипломатска мисија во Кајро. Така се заташка целиот случај. После, кога се осамостои Македонија, одеднаш дојде тука. Повторно се дојде. Стана блиски пријатели со Боговски, пер крај на животот се скара? Па да, слушам дека така нешто биле, во контакт биле блиски, слова да му знаеше се. Со Емануел Грилакис, со Николаос Грилакис беше Емануел Малилис, со Кондамина, седен од интерамерикан клучните играчи. Значи, како вели Павле Трано, сите битни контакти со грчките служби и официалните лица ги имаше направено или одаја преко Емануел Малилис? Исклучително комуникативен бил. Мислам, јас лично него запознав, не го знам. И продажбата на окта, оди преко него. Да, влезот на грчкиот капитал во Македонија. Па го има на сликите таму, нели? Со Лјупчо Георгиевски. Тоа е едно интервју кое го бара да го објавам на YouTube. Интервју со Лјупчо Георгиевски, кај што го прашувам, дали Емануел Малилис со ногу отвара влата, кога тој премиер на Македонија влегува во неговиот кабинет. Значи, многу битно влијание имаше врз Лјупчо Георгиевски. Малилис ја познаваше извонредно Македонија и имаше бројни пријателски врски. Бројни. Денески, што е операцијата Лифт? Операцијата Лифт беше еден канал, трговија со дрога, кој што од Турција се протегаше низ цел свет. Клучен играч во Македонија беше еден млад човек, релативно, кој што зборуваше неколку изворено интелигентен, неколку светски јазици. Беше под контрола на неговиот телефон, но од тие телефонски разговори буквално не можеше ништо да се извлече. Буквално ништо. Се збореше во шифри, ваму, таму, ваму, таму. Знаевме дека дрогата тече, но не можеа нашите никако да го пресечат тој канал, за да на крај беше донесен во Македонија главниот трговец на Балканот или во Европа се сметаше Кендер Албајрак. И тука уапсен. Тука уапсен беше осуден на 9 или 10 години заедно со ова со играчот тука што беше главниот. Значи тоа операцијата ли? Врвен играч. Од семејството на Карлиев, на Меди Карлиев. Да, тоа е познато семејство, беше и во медиумите. Да, после следуваше Лив 2, беше за други играчи, но тоа беше едно така долга една акција на службата, која што беше бријантно изведена. Беше мокна службата? Мокна. Тука, нели, сакам да ве прашам и за Драган Богдановски, и за Шамбевски.
Не обично ли постојано говори Маркан, бил ангажиран од Стане Доланц, бил ангажиран од службите кои вршеле... Да, службата користеше такви ликови. Бо, за... Тоа вие разговарате со Србите, те вела дека секоја република си имала такви оперативци, кои работеле, кои функционирале. Службата им прогледувала низ прсти, им дала пасоши, им дала привилегии, им дала бенефици, им дури им дала и пари. Кој во Македонија ги вршеше операциите за, за службата? Многу работи не знам, морам да признам. Значи се дешавале пред мојата доаѓање, случувале пред мојата доаѓање во СДВ. Кога доаѓате? Ве 82 година. Меѓутоа, после смртта на Тито, значи. Да, после смртта на Тито и секогаш сите тие акции се колективно дело. Значи, што тоа значи? Тоа значи дека во нивната реализација биле вклучени повеќе мина оперативци, помагачи и така натаму. Така да никој не може да рече јас бев тој. Имаше екзекуции по Австралија. Да, имаше. Имаше екзекуции по Западна Европа. Тие екзекуции започнаа 70-тите години, кога Југославија, тогашна Југославија, беше брутално нападната. Тогаш беше убија Ролович, тогаш беше уфалена на група од 19 терористи, да. Усташи во, во Бугојно, во Босна, операција Радуша. Беше убиен конзулот во... во Келн, друг конзул во Минхен, беше убиен погрешка амбасадорот на Парагвај, требало да биде убиен друг југословенскиот амбасадор. И наосто беше на удар Југославија и тогаш се донесе една одлука за контраофанзива и беа ликвидирани голем број на припадници на емиграцијата, усташи, четници и македонци, Благоја Шамбевски. Драган Богдановски беше на таа листа за ликвидација и меѓутоа мислам дека тука клучна улога одигра Тошо Шкартов и предложи да тој биде спасен со тоа што ќе биде донесен во земјата, бидејќи Драган Богдановски немаше терористички активности. Тој пишуваше, го издаваше тој вестник Македонска нација, беше председател на Дом, на Дом, подоцна, меѓутоа целата операција е една брилјант од професионален, од полицијски аспект, една брилјантно изведена акција. Иако го чува неколку служби, тој е уапсен во Париз и преку неколку граници донесен во Скопје и му е судена. Кои служби го чуваат? 78 година, иначе операцијата. Кои служби, а, служби го чувале сите? И БНД, и француската служба, и други служби. Вела дека Димитар Николовски ја води таа операција. Да, така. Знам дека учествувал во таа акција. Мисто учествувале... Еден од легендите на службата. Да, Димитар Николовски го сметат за еден од... Митко, Димитар Митко Николовски. Најголемите професионалци, подоцна станува и шеф на јавна безбедност, прв човек на, на службата за јавна безбедност. А меѓутоа, сама такција, например, на Драган учествуваат дури и три, имам две или три медицински сестри, кои што од близка лет е инекција за успивање за... На Драган Богдановски. Драган Богдановски. Како е донесен Драган Богдановски? Значи со две медицински, три медицински сестра го успиват? Не, прво учествуваат четворица или пет мина оперативци. Преку еден соработник од Кратово, воспоставен е контакт, дека на овие се патриоти, така натаму, они пијат. И во даден момент едва го собладали, бил Драган бил јак. И скокнува, го собладуваат и потоа медицинските сестри му обрискуваат средство за успивање. Истата ноќ е ставен во кола, направен предходно оригинален дипломатски пасош, Југославија не имаше мал милион. Имаше така. Значи нашата служба го изведе, не е сојузната. Значи македонската. Македонската служба го изведе. Иначе да беше сојузната, ќе ги читавме во тие нивни. Да, нивни херојски акции, Божа Спасич, Божа Спасич и така. Кој ќе читаш, мислиш, се он сам да. Направи така. Дека Джеймс Бонд ту у најмала рака. Да, ма како Джеймс Бонд тоа? Да. Не, не е така. Да бе помлади и Украина ке бе сега ке реши. Нема, не, службата не работеше на тој принцип. Значи, сите акции беа колективно дело, все нормално имаше некои што беа ги презема најризичните акции, но секој даваше придонес. Не може и еден да рече јас бев тој што. И со кола во носителску? Со кола е донесен до Љубљана. Поминува неколку граници и на сите граници, мислам, да, како смешка, како анекдота беше кажувано, амбасадорот спие. Он седна во
скапа кола со амбасадорски таблици. Значи како амбасадор како амбасадор го носат. Амбасадор со дипломатски пасош направен на Драган Богдановски, амбасадорот тесто на наркотици и плюс алкохол малце на мирисе. И го носат до Љубљана. Донесен до Љубљана, оттаму со хеликоптер донесен и однесен на Солунска глава. Прво, па после на ова што е во Јасе, ловиште. Јас сум држан беше 6 месеци, мислам. Детално испитуван. Тошо Шкартов ја продолжи играта преку него. Толго време се криеше дека воопшто е уопсен и им пишуваше писма од негово име на разни и така да се разоткри целата структура на дом, целата машинерија. Значи целата дијаспора. Иначе Драган Богдановски беше на таа црна листа за ликвидација. Таа листа ја подпишуваше Тито, дока беа ставени имињата на разни усташи, четници, албанци од миграцијата, кои што службата требаше да ги ликвидира. Негде околу 15 беа просечно. И Драган Богдановски се најде на таа црна листа. Подосна кој умре Тито, тие списоци ги подпишуваше председателството на СФРЖ. И практично неговото донесување е спас на Драган Богдановски, бидејќи наместо средство за успивање, може ли да му додадат малце доза за трајно успивање и никому ништо. Целта беше да се спаси. Тоа имаше, веројатно, службата проценила дека ќе има полза да биде донесен тука. Подоцна станал со работа. Да, бидејќи, а имаше и добар изговор, што Драган Богдановски не поднесе бомба или нешто, не се занимаваше со такви работи, него повеќе беше една вербална активност, зборуваше за обединување на Македонија и така натаму, иако во неговите ставови често знаеше и да здалута, затоа и службата му го наденала тој псевдоним под обработка, што беше Рашомон. Дуриен период и мислам дека тоа и во затвор, кога беше, воспостави врска со новата комунистичка партија на еден Црногорец што ја водеше во странство, Дапчевич, мислам, беше брат на овој другиот. На Владо Дапчевич, за информирото што беше. Да, нова КПА што беше формирана и со они во справи. Или беше Пеко Дапчевич, Владо Дапчевич беше исто така суден, заедно со Арсо Јовановиќ беа суден во информирото 48. Генерал и народен херој, другиот беше дисидент. Двајца браќа беа. Станува со работа, после Драган Богдановски, нели таа приказна сме ја раскажале, малтретиран. Беше многу малтретиран. Како студент на нешто и тогаш го видов во таа келијата и беше страшно. Као студент на факултетот за безбедност, не однесува и баш не однесува кај Драган Богдановски. Беше во самица, страшна гледка беше. Ужасно страшна гледка. Значи, дисидентот еден од... Да, и ја го Драган Богдановски, се сврте на кај нас и вика, ве учат за мене, и мислам, не шокира. Ме учат така, не се обрати, го замолчија командирите така. Димитар Николовски, подоцна се јава око дел на Алмако групацијата. Тука има една приказна, може би е точна, може би не е точна, сакам тука со вас ако знаете информации, дел од македонскиот политички естаблишмент, близо кајде да речеме на Стојан Андов, во тој процес на пресметка со Васил Тупурковски, или тие вадат она аферата Алој Смок, писмото, тајните преговори, така елиминиран Васил Тупурковски со функцијата специјални представник на Киро Григоров во преговорите за името. Втората афера која се вади дека Алмако групацијата всушност е Николец, дека нашата служба во текот на 80-те години го тестирала моделот на антиквизација на територијата на Австралија преку македонската диаспора и дека тамо се тестирало како македонците и грците ќе можат да се конфронтира токму околу тоа прашање антиквизација, антички македонци, така натаму, а дека Алмако групацијата, која треба да биде финансиска логистика на доаѓање на Васил Тупурковски на власт во Република Македонија, бидејќи сите тие чека Киро Глигоров да се замени од сцената, политичка или животна, и Васил Тупурковски да биде негов природен наследник. Логистиката, базата беше Палер Македонија, целата таа структура, нели, на Вања Битолјан, и втората структура беше Алмако групацијата Александар Македонски корпорација. Жанко Чадо станува министр за економија. Методија Тошовски беше министр за финанси, подоцна станува нели директор на таа банка, после да е министр за финанси во комунистичка Македонија, прв во експертска влада Никола Крюса. Што е точно во таа приказна? Добро, се не знам точно која е улогата тука на Димитар Николовски, значи он после во тој студир кога
беше во РСВР, он е меѓу првите кои што поднесе оставка. Но не е во сумината. Не е во сумината. Он во почетокот ја поддржуваше. Не поддржа, факт е тоа. И ние тактички настапивме што него не го напаѓавме. И сите помислија дека он стои зад нас, меѓутоа подосна и он беше искритикуван. И ние го искористивме тој момент, тука е таа улога на Павле со една реч, една став по негова препорака што го стави во тие заклучоци на партиски заклучоци, дека постои неединство во кабинетот на министерот за внатрешни работи. Ти Јован Тркановски? Не, Александар Норовски. Тоа што Александар Норовски, дека постои неединство. Тие тоа не го забележа и на партиската конференција на РСВР, што беше на ниво, се спукаа меѓу себе 20-та подсекретари, на државно и на јавно. Ние молчевме и оставивме тоа се прошли на нивните приврзаници, за ние, после тоа, ние, Слободан и другите, еве тоа што го зборуваме тоа. Значи, драматичен конфликт е во рамки на македонското министерството за внатрешно. И се сеќам дане, вика, сега се ми е јасно, рече, и од другиот ден почнаа паѓаат оставки. За 10 дена па соборивме околу 20 избрани именувани функционери. Минески, вие ги пишувате сите тие изјави и сообщенија? Не сите, добар дел јас ги пишував или Слободан. Вие или Слободан? Да. Павле Таранов, вели дека имало операција за ваша екзекуција, нели се размислувало? Да, точно. Во јасен. И она средба кај Петар Грачани, тогаш сојузен министр за внатрешни работи. Како одлучувате дојте кај Петар Грачани, бидејќи таа приказна е интересна, е нешто кажено, меѓутоа вие би можеле да ја раскажете многу подобро. Кога сваќате дека ќе ве ликвидира тие луѓе? Во јуни месец ние победуваме. Јуни 89-та година. И до 19 септември е случајот РСВР. Од 19 септември почнува случајот 8 Темина. Значи, случајот 8 Темина е продолжение. Ние не бевме 8 кога дивавме револуција. Бевме многу. Од 14 партиски организации добивме подршка од 13, само од првата некаде што беа министерот, заменик министрите, сите. Тука добивме подршка само од беџети. И уште Митко имаше Николовски, симпатија. Николовски некаков неутрален став, додека од сите бевме жестоко напаѓани. Значи, прво има случај РСВР. Случајот РСВР и тој во текот на мај, например, 89-та година, оставка понесува министерот, заменик министерот, началниците, советниците, околу 20 избрани и именувани функционери. За другите да не правиме... Значи, распад систем се случи. Тотален распад на систем. Единствено што не успеавме да го собориме беше Аврам Куковски, шефот на Државна безбедност, за кого Лазо рече, не го дава. Значи, до крај? До крај. На 7 септември ја покренувам иницијатива за одговорност на владата. На Глигорија Головски. На 19 септември вие донесуват решение за наше елиминирање и оттука се радиа случајот 8 Темина. Истата вечер ни отидовме во ЦЕКА кај Михаил Данев што ја варавата. Ели бетите разчистување, вие не разчистувате нас. Од нас почнавте и тука беше. Почна случајот 8 Темина, а другиот ден ние сите одиме по институции. Во исто време покренуваме постапка пред вложуваме жалба на тие решенија и на македонска телевизија, таа веќе сега не знам, мислам беше 24. и 25. септември или октомври, така нешто, добиваме одговор. Одговорот го добиваме директно на телевизија, уште не стигна до нас. Бевме ја и Павле Слободан кај мене дома, пуштаме вести, Чомовски спикер чита, го чита одговорот од владата. Александар Чомовски? Да. Го чита одговорот од владата и на крај вика, тоа 8 Темина, тоа што дробеле, ке си сркаат. Буквално така. Таму беше шок, ние знаевме. Значи, прва вест на телевизија, на македонска телевизија во 7.5. Значи, тоа ви е пратена пораката? Пораката беше пратена и они планирале таа вечер да не уапсат. И ние знаевме, мислам. Веќе бевме искалени борци и само се погледнавме, се договоривме кој кого да повика, во 10.20 се думина од нас, отидовме директно во Белград кај Грачани. Тоа беше тактички потек, знаевме дека нема да добиеме подршка од таму, но добивме многу, добивме на тактика, добивме на време. Тие се мачеа да добијат што ние таму сме зборувале, им требаше месец дена да расчистат. Со оној вечерен воз? Да, со вечерниот воз, цела на шкатувавме, само бежет најдоде, не можевме да го најдеме. У илегална. Во Кичево. Во илегална. И стигнавме во Белград, отидовме прво кај Грачани, тоа е единствено место, Павле она точно каже, дека кај шо не зборував. Прва реченица негова беше,
ја бев така наоштрен дека тука ќе ги отворам картите за Лазо. Секи му кажеш. Секи му кажам и кога рече јас мере другарот Лазо ме прими во партија, јас се пресеков и збор не кажав. Значи беше подготвен терен од да. Да. И после тоа се поделивме. Јас и Слободан како припадници на СДБ отидовме кај Мустач. Другите отидоа по нивните секторите. Кај Здравко, Здравко Мустач. И таму легендарниот чек на и таму сојузната удба. Кажавме што ни е главна цел, дека ни е рушење на режимот на Лазо Кулишевски. Тука кажавме за кои се нашите, беше тука Бевчарскиот случај. Значи, имаше неколку причини кои што во тој период се случи, а кој што не натераа, просто на еден таков изчекор на револуција. Значи, Денески Чумовски... Имаше монтирани процеси, имаше... Службата почна да монтира процеси. Не зборуваме за политичките процеси, монтирани процеси имаше. Значи, тоа бе како беше на... Ексим импорт или така нешто беше. Ексим импорт имаше. Имаше неколку случаи каде што службата почна да монтира процеси. Имаше неколку сомнителни самоубиства на политичари во тој период. Да, тоа бе оние техноменаджери, нели што се вели? Не, на крупни политичари. 87 година, тројца врвни функционери извршуваат самоубиство. Лјупчарсо беше така, нели? Јас бе многу млад. Бошко Станковски, Томислав Симовски и Арсо. Лјупчарсо. Мислам да... Томислав Симовски е татко на министерката Симовска. Сите тројца извршуваат на идентичен начин. По иста година. Куме тој со Тошо Шкартов? Да, и тој дознаваме ние и за тие, за тој, она, Павле што го спомна. Бошко Станковски е сопругот? Беше во ЦЕК, сопругот на Бранка Станковска. И тој е... Татко на Мими Станковска? Дознаваме за тие полноќни студења што се одигрува во собранијата. Татко на Мими Станковска, која беше прв шеф на кабинет на Бранко Целенковски, кој станал премиер. 92 година. И... Значи, се случува драматично. Се случува драматично и тука е Рековевчани, тука сте и други, тука е една комплетна сече на македонската интелигенција. Сите беа во обработка. Три самоубиства, тоа е на врвни функционери, тоа е симптоматски, веќе симптоматично. По целата. И целата, нашата несреќа беше што ние имавме една крупна слика. Ја гледате, па добро, вие ги имате информациите, вие ги имате информација, кога се распаѓа комунизмот. Касата полна, гледаш, де пријатели, врвните, цел светот на македонската интелигенција во обработка. И се доаѓа момент, се прашуваш, па добро, кои ни се нас пријатели? Значи, партијата, все тоа нешто го правеше службата, не го правеше самостојно. Службата беше извршител само на партијата. Тој категоријален систем на непријатели, службата го правеше, не го. Ние правевме, како служба, персонална идентификација на тоа кој застапува либерални ставови, кој го брани Сталин, кој е врховист и така натаму. Меѓутоа, кругот на непријатели го дефинираше партијата. Денески, спомнавте Михаил Данев, нели, да објасниме, тој беше секретар на Сојузот на комунистите. Точно, Јако Лазаревски беше председател на Сојузот на комунистите. Инаку Михаил Данев, неговиот брат Драги Данев, кој беше ректор на Скопскиот универзитет, тој е свекор на Данева. Што беше подпредседател на СДС во времето на Бранко Ценковски, Ана Данева Павловска професорка на што да кажам дека црвената комунистичка буржуазија си продолжи да се функционира. Кога вие одите во ВМРО да помане? Јас 92 година после аферата Дувло и сина птица. Вие вадите аферата Дувло и сина птица, тоа се прислушкување, снимање на штабот на ВМРО да помане. Прислушкување на штабот на ВМРО да помане и втората афера беше сина птица. За неја доста зборувано. Тоа беше еден нелегален обид на двајца припадници, на делови од службата. Тие делови што беа одметнати, практично, ми их тоа во соработка со припадник на КОС. И целта беше на таа афера беше да се издействува доказ состојба да се предизвика за да се забрани ВМРО ДПМНЕ. Да биде забрането. Да биде забрането. Операцијата трајала неколку месеци. Ние ја добивме снимката од последната седница што им била, снимена од страна на службата, состанок еден, во кафаната Сина Птица во Кочанско.
Значи, таму е името. Таму е снимано, затока и така долго добива името Сина птица. Се работеше за вербување на неколку наши комитети од Велес, од Пробиштип и од Кочани, неколку членови, на кои самата служба им дава експлозивни материјали, динамит, и самата тек на тој состанок е дека тие ќе се борат против, ќе создават Македонска национална гарда, која ќе се бори против една. Случајно или не, тој состанок се држи точно на 15 април, кога последниот војник на ЈНА заминува од Македонија. Состанокот го организира Добри Велишковски и Драган Стојмановски Млекце во соработка со еден, подоцна се покаже дека работел и за двете служби, и за КОС, и за службата за државна безбедност, тоа е Љубо Јовановски од Брисел, емигрант во Брисел, кој што во нашата служба го имал псевдонимот Брисел, во КОС го имал псевдонимот Ренџер. А двајцата се координирале, Добри и Драги, и истите белешки ги пишували, да ме кеве... Значи, Кумановска линија. Да, Кумановска линија, Кривопланечка линија. И кога ќе беа пласирани тие информации, еве, демек, истите информации ги потврдува КОС, практично, од истиот извор. Значи, треба да биде затворена, да, да биде забранета. Да, подосна тие луѓе што беа присутни на тој состанок се апсени, тоа е Белешката група, во почетокот на мај, тоа е истиот период. 92 година. 92 година беа уапсени и обвинети за тероризам и така. Натам дел се дадува во бегство и практично беа наместени. Рековте, одметнати структури на Државна безбедност. Тогаш е шеф на Државна безбедност. Слободен Богоевски. Знае Слободен Богоевски? Слободен не водеше толку сметка. Мислам, тоа беше негова грешка и замерка и тука. Ние се разидовме. Тука прекинувате комуникација? Па прекинуваме комуникација, практично, да. Иеко сте кумо, иеко ви кумо, не ли втор кумна? Тоа се најдете за дубло. Што е вадите аферата? Тоа е извадите аферата и... дека тоа го свати како личен удар. Како лично кон него. Како е вашот однос со Борис Мејковски? Па, така, на дистанцирани сме одамна. Да, меѓутоа, гледате, Борис Мејковски е врска со една структура на МВР. Да. И сега прашањето е, Борис Мејковски вас бе контролирал или вие сте оконтролира Борис Мејковски? Не, мислите на службата? Па, да. И на службата, и вас лично. Гледате, и Слободан Богоевски направи партија со Борис Мејковски и вие имавте, нели, комуникација со Борис Мејковски. Значи, многу индикативно дека многу структури во службата за државна безбедност имале комуникација со Борис Мејковски. Прашањето е дали тој имал комуникација со вас или вие сте имале комуникација со него? Тој период е драматичен. Тоа е период кога Република Македонија се уште се крши околу речниот став, дали ќе напушти Југославија или ќе остане. Имаше добар дел структури кои што се залагаа за останување на Македонија. Па дури во таа скратена федерација, од друга страна, под ВМРО да помене се залагаше директно за независно. Таков став има, за целостна независност. Таков став имаше и во РСВ. Значи, поделеност имаше во рамки на безбедност. Тоа е период кога, нели, КОС ги улови сите оние наши регрути, ги носи на боиштата во Хрватска, во Словенија, и ние мораше, бевме принудени на соработка со ВМРО да помане, и конкретно со Смејковски, затоа што тој ја контролираше таа цела оператива, целото членство, тој беше генерален секретар. Дете, Богоевски, вие сте били аналитика на Државна безбедност, ги пратите, ги следите тие работи. Има некаде 2005-2006 година една размена, конфликт, условно речено, од една страна Никола Гриевски и Сашо Мјалков во позадината, друга страна е Слободан Богоевски. Конфликтот се случува преко медиумите, Неделно време, Ајден, телевизија и така натаму. Прво е Богоевски обвинет дека учествува во ликвидацијата на Јордан Мјалков. Тој е период кога Никола Гриевски ја има преземено партијата и се обидува да ја смени историјата на партијата. Значи, не се основачи Лјупчо Георгиевски, Борис Мејковски, туку основачи се Јордан Мјалков, Никола Клюсев, Георги Нумов и така натаму. Значи, штипската линија со која Киро Глигоров во овие станови тука во општина Аеродром има комуникација уште пред да биде избран, пред да се врати од Белград. Каква е таа? Има ли во рамки на првата влада на Никола Клюсев тогаш Богоевски излезе со одредено винување дека најмалку 5-6 министри во првата влада Никола Клюсев биле соработници на КОС, значи не на УДБА, туку на
југословенското војно разузнавање? Мислам дека повеќе би држело дека биле на југословенската сојузна служба. Здравко Мустач. На цивилната отколку на КОС. На КОС е неосновано мито, подигната на мит и на некаква моќ, која што е реална е немало. Здравко Мустач, таа служба имаше? Здравко Мустач беше една сојузната служба. Таа беше моќна? Таа беше моќна. Тука треба се, ако веќе се бара некаква врска и логика, кучот во Македонија е во Технометал Вардар. Сите тие наши представници што беа во странство поминаа преку Технометал Вардар. Технометал Вардар беше фирма која што е формирана од Службата за Државна Безбедност и под контрола на Службата за Државна Безбедност. Тоа беше источниот модел на организација. Како што беше Генекс во Белград, Кинтекс во Бугарија, Кинтекс во Бугарската служба. Генекс беше на ниво на Југославија. Да. Технометал Вардар беше на ниво на Македонија. Значи, формирана служба? Формирана исклучиво од самата служба и контролирана од самата служба. И сите трговски представници кои што биле праќани во странство, морало да имаат контакт со службата. Прво и контраразузнавачки, сепак они ја представуваат Македонија како дипломатски, како трговски, како економски представници, а второ и разузнавачки. Значи, по двете линии. И Гуштеров. И превентивно, да не бидат врбувани, сепак бидат во странски држави, пример во Чешка, во Полска, кои што беа дел од источниот блок, или пак во западни држави, кои што беа дел од западниот блок. Значи, целото ова служба, значи, и Гуштеров и... Да. Сите биле должни да работуваат со службата. Трифун Костовски, сите. Сарафов, да. Нико Палигура, значи, сигурно биле повикувани на разговор во Мавара пред да отидат и сигурно биле повикувани од како ќе дојат тука, било на одмор, било на... Мислам дека и Ратка Камчева не оди во странство, но е тука, она, има сама, кажу, она, дека таа била кадровската комисија која ги праќа овие структури во странство и ги напри луѓе, нели, милионери или милиардери. Да, милионери, тука се стерали Бураку, Смиленски, Трифун Костовски, Гуштеров. Да, Стерули Бараков. Стерули Бараков е малце заборавена, има клучна роља некаде во време на владење. Беше на... во Италија. Во Италија беше, ама има клучна роља во владењето на Никола Груевски. На... Може, да. Не, јас сум слушнал, да. Неам некоја конкретна информација. Беше сосема природно, сосема ова исто беше и за оние дописни со странство, што ги праќа. На Танјук или на... Дописници Москва или Никнуа Македонија праќа. Било каде да се пратени, мора... И па и амбасадори. Тоа беше нормална процедура, природна процедура, која што самата организација на државата ја наметнува. Тука некај да ќе прекинеме. Четвртог, 22 часот. Првото прашање е, кој се крие позади псевдонимот марксист и поет? Ако ова не ве заинтригира или не ве заинтересира, и немојте да ја гледате мисијата во четвртот. Ке биде бомба емисија, втор дел, продолжение на интервјуто со Александар Диневски, многу пикантни информации, како требал да биде ликвидиран Лјупчо Георгиевски, дали имало шанса или дали постоеле планови за ликвидација на Лјупчо Георгиевски, како се случува расходот врвот на ВМРО ДПМНЕ, кој го носи Никола Груевски врвот на ВМРО ДПМНЕ, што е операцијата Шпион, што требало да се направи во операцијата Шпион, зошто прво осумничена е Унгарската разузнавачка служба и како може да Унгарската разузнавачка служба да биде вклучена во дестабилизација на Република Македонија, а Виктор Орбан да добија највисоки ордени и признанија од власта тогаш во Република Македонија. Значи, многу, многу пикантни информации. Четвртог, 22 часот, до четвртог, 22 часот. Пријатно вечер, Македонија, каде и да си.